Ева како изгледа секојдневно кај нас водата Тремник. Иначе секој месец плаќаме сметки, белешки. Ева што тече од нашите чешми. Ваква вода користат во домакинствата жителите од село Тремник во Неготинско. Водата која што жителите ја добиваат од градскиот водовод е со жолта, а на моменти и со кафеава боја. Тоа се забележува и од аматерските видеа кои ни ги спратија граѓаните. Жителите од село Тремник велат дека морале да купуваат вода за употреба во домакинството, но и за да ги капат своите деца, бидејќи се плашеле дека од ваквата неисправна вода, како што велат, децата би можеле да добијат некоја инфекција. Ние вода за пиење купуваме, треба да почнеме да купуваме и да миеме садеви. Треба да почнеме да купуваме да пиеме. Значи од дека, од кај да најдеме вода? Таа вода не е за никаква употреба. Тоа е борас. Немаме вода за секојдневна употреба. Водата што агијата моментално на чешмите не се употребува ни за бањање, ако ми веруите. Одговор за овој проблем побаравме од надлежните од јавното предпријатие за комунална дејност во Неготино, но по испратените прашања, молку до оваа институција. Значи, сите вие садеви ги сплавив со оваа вода. Значи, стави филтер, вид филтер, ето што испадна од чешмите, што испаѓа секојдневно. Пријавен проблем, ти сите знаат, значи од општина на немој да мисли дека не е пријавено или дека не знае никој, значи сите се прават глуви. Сите се прават глуви на нашиот проблем, а нас не е проблем многу. Значи до вчера не бевме без вода, уопште немаше вода 2 до 3 дена. Е кога ќе дојде вода, значи првите 2 дена е така. Жителите покрај овој проблем се жалат и на покачување на сметките за вода. Па беше најден 210, така некако, а сега е 300 и над 300. Ме на кој ќе се жалиме? Ни кажа дека село Тремник е под комунално и дека мора да се плаќа така. Сметките за вода од 200 се зголемиле на над 350 динари. До сега неколку пати се пожалиле во општината во Неготино, но како што велат, неколку пати им ветли дека проблемот ќе биде решен, но за сега се уште нема решение.